Every country has a sovereign right to recognize or not recognize another state. Секоја држава го има правото, сувереното право да ја признае или да не ја признае некоја држава. Instead of doing a little, you know, rhetorical thing, sacred, Меѓутоа, наместо да правиме некои реторички изјави како свето и наше, да зборуваме малку поконкретно. Unfortunately, there's a mismatch between the two countries. За жал, има едно You have a very nationalist administration. мешање помеѓу Which one? You mean like your part? Gruevski, let me say what I think. I think that if you look at what is happening right now, Ако гледате што се случува сега, and VMRO is one of the more nationalist parties in the Western Balkans. Why are they понационалистичките влади во nationalist, на Professor Балканот. Why? Кажете ми, професор Самари, зашто се националистички? Probably listen to it. If you read his speech for the 20th anniversary of Ако го VMRO, if you look прочитавте at the неговиот renaming говор of за airports, 20 годишнината од giant ВМРО, statues, renaming of stadiums, потоа Alexander the Great, преименување на what стадиони, is nationalistic поставување на now, Professor огромни Samparis? статуи. Што е тука националистичко, професорот Сампарис? I mean, I have Дозволете to ми да take my довршам. position and then Тоа е мојата позиција. Yeah. But let me just say that I think that all Дозволете ми да these кажам дека actions мислам дека сите point овие to a дела government that is far more на вашата nationalistic in outlook than its predecessors. влада е And then the многу government right now in понационалистичка. Athens, which, let me stress, I have no connection whatsoever. Дозволете ми I have no connection with да this уште еднаш да кажам дека Athens не сум никакво поврзан со владата во Атина. So on one, you have a government with a lot of unemployment that's Значи, selling, од in една my страна, opinion, a lot of nationalists. And, you know, maybe, I'm имаме not влада saying која they're што е doing многу this as националистичка. a cynical ploy. They probably believe it, but that doesn't make them any less nationalistic. Gruevski is one of the more extreme nationalists. Помеѓу двете влади Груевски е поекстремниот националист. Not violent, but extreme nationalist nevertheless. Не насилен, меѓутоа сепак екстремен националист. The question is, how Прашањето е do these two governments reach a settlement? како ќе постигнат овие две влади кои што имаат проблем, како ќе постигнат спогодба. Clever ideas can propel the way forward. Because listen, at the end of the Видете, day, на крајот на we can talk денот about what happened in 1949 or може what да happened in зборуваме за тоа што се 1993 случило во or what happened a thousand 49-та years или ago, во or we 93-та can или пред talk about икс години, но можеме од друга страна да зборуваме за иднината. А иднината е евроатлантска интеграција. Наместо да лаеме и да плачеме за минатото, ајде тогаш заедно да работиме за иднината. А за да работиме заедно на иднината, потребна ни е спогодба. Потребен ни е компромис. Не е важно што е свето, што е вакво, што е такво, имате многу страст да не постигнете договор и тоа не е добро. Ви благодарам. Морам да кажам дека не се согласувам со вашата евалуација на нашиот премиер Груевски. Ако ме прашате мене, јас мислам дека многу who knows that there is a free will and that he has the right дека тој е човек кој што знае дека постои слободна волја и слободен свет и кој не се плаши да погледне во минатото преку неговите археолошки скупини. That we should erect a statue to Alexander the Great, whom we consider Зошто вие сметате дека ние не треба да поставиме статуа на Александар Македонски, кој што ние мислиме дека тоа бил наш крал, или пак статуа на Филип Македонски, или пак да ги преименуваме аеродромите, кога вие веќе тоа сте го направиле, да ве потсетам, 1988 година терминот појмот Македонија беше табу, беше забранет. Не постоеше ништо Македонија, со името Македонија не постои етнички македонци, а сега видете дека одеднаш постојат. Значи, вие го сменивте името на аеродромот во Солун, вие подигнавте статуи од Александар Македонски, вие не се жалевте кога Бугарија во Пловдив ја постави статуата на Филип Македонски, но одеднаш станувате параноични, кога ние, македонците, наоѓаме артефакти кои што директно не поврзуваат со нашето минато. Дозволете ми да ви кажам, професор Сампарис, зошто вие или некој кој што доаѓа од Крит да се нарече, може смее да се нарекува повеќе македонец, отколку јас што смеам да се наречам македонец, кој што Why should we not celebrate that and share it, by the way, with you as a common cultural heritage? Да го прославуваме ова наше заедничко културно наследство и да го делиме со вас? Ова вашата евалуација дека Груевски не е екстремен, тоа е ваша евалуација. Не се согласувам во однос на национализмот, меѓутоа дозволете ми да кажам дека I've done enough interviews with people in Brussels and in DC. Навистина сум разговарал многу со луѓе од Брисел и од Вашингтон и ниту еден од нив не смета дека сето ова преименување е позитивно. Тоа не е точно. Погледнете ги учебниците. Учебниците кои што денеска ги користите се радикално различни од учебниците во Југославија. Да, бидејќи тогаш живееа под комунизмот и не смеа да ги изразат своите национални чувства. Преименување на автопати и аеродроми. I mean, look at, I mean, I actually have collections. It's not rhetoric, Professor Tsongas, it's history. Тоа е историја. If you give me permission. It's non-history history. It's actually a very nationalist attempt. Тоа е навистина многу националистички обид an identity centered around да се креира. Do you call me a nationalist based on Дали мене ме нарекувате националист? Am I a nationalist to you? Дали сум националист за вас? You don't know. Well, I will tell you one thing. Ќе ви кажам According to the dictionaries, a nationalist, of course I am. Се разбира дека сум академик, но националист во речникот има следната дефиниција, тоа е некој што се сака својата држава, кој што не се плаши да каже кој е и што е. Тогаш јас треба да прифатам, односно кој сте вие, господине Цапарес, како Грк, да ми кажете кој сум јас. Кој сме мене да ми го кажете? Even before you were born. Name me one name of anyone Кажете ми едно име на некој кој што ви го кажал тоа што вие мене ми го кажавте. There are so many Greek names of Знаете ли колку грчки имиња има на градови во Америка? Because I moderate of this conference, Professor. Молам, јас сум модератор на оваа конференција, професор би сакал да додадам нешто, ова е прв пат да одржиме ваква конференција. И сум сигурен дека поддржувате, ја поддржувале идејата да одржиме ваква конференција во Грција, бидејќи сум поканил многу професори да учествуваат во оваа емисија. Но реков за господин Груевски дека тој е националист. Нестор Огинар рече дека тоа не е тоа, дека бидејќи тоа само си ја брани татковината. Меѓутоа, што мислите? Дека господинот Црвенковски не е националист и е добар партнер за вас? Please, directly question, because if you cooperate, ова е директно прашање. If you cooperate to politicians or political staff, because I like to transmit, Professor, trust me, I respect you so much. Молам, верувајте ми, многу ве почитувам, бидејќи сте многу искрен. Затоа директно прашање, дали господин Црвенковски би бил добар партнер за Грција да го реши ова, да донесе ова одлука, дали СДСМ е потворена како партија од ВМРО-ДПМНЕ? Ве прашувам лично, бидејќи овој народ, оваа емисија се нарекува Отворено со народот. Part of the delight of academic freedom is that people can make academic freedom. They can assess. Академската слобода подразбира дека тие може да евалуираат како што сакаат. Може да се согласиме дека не се согласуваме. Дали на англиски постојат зборовите патриот, националист или слично? Тоа може да ви дозволи различно да ги евалуирате луѓето. Но партијата Did you say? I did not hear you. Will you please repeat what you have just said? Professor Tsongas, you are insulting the very sacred words of the VMRO. And please don't do that. As an academic, I don't expect you to do that. You are telling me about VMRO now, when only 3 months ago, the army of Greece, at its national parade, Армијата на Грција на својата национална парада маршираше во сред Атина, скандираше слогани кои што не само што беа националистички, туку беа и фашистички. Ова веќе го споменавме во една мината емисија. Работите може да преземат, да добијат многу поголеми размери отколку што навистина имаат. Тоа се идиотски војници од Грција кои што направија нешто навистина неприфатливо, одвратно, и тие беа дисциплинирани од страна на грчката војска. Professor, yeah, sure. Professor, professor. Тоа беше неприфатливо и тие беа дисциплинирани. Освен тоа, in order to fan nationalism and to create bad neighborly relations, за да создадат лоши соседски односи. Which is what happened, is going too much. Ова е премногу да го користите ова за политички цели. Тие беа дисциплинирани и тоа беше тоа. Не, ова не треба да добие поголем размер. This is one of the many examples, Professor Tsouparis, Не, ова е еден од повеќето примери but extreme, I would say, fascism, which is unacceptable за in the 21st century. Национализам, можеби и национализам, дури и фашизам, кој што не е прифатлив за 21-виот век. Дозволете ми, професоре Цампарис, дали знаете колку македонци Secondly, do you know how many money, how many Дали знаете колку македонци живеат во Грција? Дали знаете колку пари, колку евра македонците потрошуваат во моментов во Грција? Ја знаете сликата со горивата во Грција во моментов? The situation of the petrol station in the И проблем. Колку многу возила полнат гориво во Македонија. Знаете ли колку многу македонци подадоа рака за соработка со Грција? Професоре, уште еднаш ќе кажам, ова е конференција и ги очекувам вашите заклучоци, ќе ве повикам повторно за неколку минути. International conference about the name. I ask you, do you want to prepare? Ве прашувам. Yes? I have to congratulate you because Морам да ви честитам, бидејќи со години one of the voices who wants to have dialogue. Вие сте единствениот кој што сака диалог, кој што сака луѓето да дебатираат и вие имате голема заслуга како новинар. Ви одавам голема почит, почит. But you know what's worse than disagreeing? Знаете што вреди да не се, што е полошо од да не се согласуваме, а тоа е луѓето да не зборуваат меѓусебно. Да, сите се согласуваме со ова. Професоре Цампарис, ќе ве се јавам за неколку минути, ве молам, подгответе ги вашите заклучоци. Because you are my real person where can you say address something which I don't know. What is preparing in cuisine for American administration, of European administration? Normally, Што се подготвува во администрацијата на Америка и на Европа и што можеме да очекуваме preparing international community? во оваа супа подготвена од меѓународната заедница? Тоа е прашањето до вас. Потоа ќе поканам повторно да разговарате со професорот Нестор Огине, кој што е председавач со оваа конференција, и ве поканувам да бидете вториот председавач со оваа конференција, која што ќе организираме набрзо, можеби со надеж и тоа да биде организирана во Атина. Гледам дека има голем интерес и голем притисок и од Вашингтон и од Брисел, а тоа е да се реши спорот со името. Има голем интерес од меѓународната заедница, воедно и притисок да се постигне спогодба. Не, се надам дека оваа спогодба ќе се случи, меѓутоа не мора да се случи, но сепак постои голем притисок и голем интерес, бидејќи меѓународната заедница смета дека сега постои можноста за спогодба. Сега